Добра ви вечер. И вечерва се надеваме на седумка, како и на многу други вредни добивки од играта Лото 7. Нашата премија вечерва изнесува над 25 милиони 600 илјади денари. Па доколку сте во игра, односно доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај. Ви посакувам среќа уште на самиот почеток. Нормално, пред да започне самото извлекување, да погледнеме кој ќе се погрижи вечерва за регуларноста. Со нас се членовите на комисијата. Добро вечер и добре дојдовте. Госпоѓа Билјана е вечерва во улога на претседател. Дали е направена она потребна проверка, дали можеме да стартуваме? Да, Маријана, сѐ е подготвено и оваа вечер. Може да го започнеме вечерашното 25-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, подгответе се и вие каде да не следите во овој миг. Најновото извлекување на Лото 7 започнува сега. Можеме да се информираме за вкупната уплата и фондот на добивки, се разбира. Уплатата за ова 25-то коло е 3 милиони 432 илјади денари. Има одиграно 114 400 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 716 илјади денари и фондот за седумка над 25 милиони 600 илјади денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова 25-то коло го започнуваме со бројот 15. Првиот лото број е бројот 15. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 1. Го извлековме бројот 1. 15 и 1, тоа се досегашните извлечени лото броеви, на ред е третиот број. Третиот број е бројот 31. Ако следите статистика, можам да ви кажам дека и овој број 31 е често извлекуван број во Лото 7. Четвртиот извлечен број е бројот 29. Го извлековме бројот 29. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 56 четворки. Продолжуваме со извлекувањето на петиот број. Заокружете го бројот 35. Го извлековме бројот 35. Овој број ни донесе три петки, сега за сега, и многу добивки со четири погодоци. Шестиот број е бројот 5. Заокружете го бројот 5. Многу добивки со пет и четири погодоци, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот, а ова наше лото извлекување го завршуваме со бројот 20. Заокружете го бројот 20. Овој број ни донесе дури три шестки и, се разбира, многу добивки со пет и четири погодоци. Седумка вечерва нема. Ова се среќните броеви: 15, 1, 31, 29, 35, 5 и бројот 20. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 5, 15, 20, 29, 31 и бројот 35. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 132 335 денари. Со пет погодоци имаме 102 добивки со вредност од 3336 денари и со четири погодоци имаме 1939 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 25 милиони 900 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва од нашето главно извлекување од играта Лото 7. Оние кои што немаа многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно извлекување. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај, но пред да ги извлечеме среќните броеви на Џокерот, ќе ве прошетаме малку до Куманово, да слушнеме колку кумановци играат игри на среќа, колку веруваат во среќата кога се во прашање токму нашите игри, кои им се омилени инстант лозови од богатата понуда на Инстант лотаријата и дали играат лото. Ајде да го проследиме прилогот. Кумановци редовно уплаќаат игри на среќа од Државната лотарија на Македонија. Љубителите на игрите на среќа речиси секојдневно купуваат по некоја грепка, а дел од кумановци не пропуштаат ниту едно коло да уплатат лото. Велат, веруваат во добивка и никогаш не се знае кога среќата ќе им се насмевне. Имаме доволен интерес за уплата на лото комбинации, исто така имаме доволен интерес за купување на грепки. Тука се Титаниум новиот за автомобил и за парична добивка и останати се со парична награда. Исто така имаме и во последно време имаме повеќе добивки со шест погодоци, пет погодоци, четири. Играјте игри на среќа и очекувајте убави добивки. За кумановци особено атрактивни се повеќето видови на инстант лозови, кои често ги купуваат како подарок и изненадување за најблиските по повод роденден, свадба или некоја друга семејна прослава. Велат, убаво се чувствуваат кога со подарок купен од Државна лотарија на Македонија ќе изненадат и усреќат некого, особено ако грепката е добитна, а честопати се случува. Играјте игри на среќа и верувајте во добивка, порачуваат кумановци. Сега е вистинско време за уплата на вашите среќни Лото 7 и Џокер комбинации. Очекуваниот фонд за седумка е над 25 милиони денари. Верувајте во среќата, во игрите на среќа се разбира. Поздрав до Куманово и кумановци. Имам уште една среќна вест која што сакам да ја споделам со вас. Зоран Давчевски од Скопје, добитник на шестка од 22-то коло на Лото 7, вредна 195.000 денари. Тој веќе ги посети просториите на Државна лотарија. Оваа добивка ја добил токму дента кога направил 40 години стаж. Игра редовно, по значајни датуми, родендени на своите блиски. Инаку ова не му е прва добивка од Државна лотарија, тој пред некоја година освоил 15.000 денари од инстант лозот Дијамант. Вели дека ќе продолжи да игра и да верува во среќата. Ете, поздрав упатуваме до Зоран Давчевски, честитаме за оваа добивка вредна 195.000 денари од играта Лото 7, си освои шестка, па дај Боже да освои и седумка. Ете, нашата седумка, знаете дека се зголемува од коло во коло, веќе во следното ве очекува уште поголема премија. А сега, ако сте се вклучиле во играта Џокер, останете со нас до самиот крај, затоа што следува токму Џокер извлекувањето. Сѐ е подготвено за Џокерот, да се информираме за уплатата. Вкупната уплата за вечерашното коло е 488.640 денари. Фондот на добивки е 244.320 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 милион денари, поточно 1.023.299 денари. Така, Џокер премијата се зголемува. Ајде, можеме да започнеме со извлекувањето. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш, па да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите. Ова е Џокер комбинацијата. За почеток запишете 0. Па потоа запишете го бројот 1. Па бројот 8. Бројот 9. Запишете 6. И како за крај, запишете го бројот 5. Ова е комбинацијата 018965. 018965. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, а извештајот вели што? Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 10.878 денари. Со три погодоци имаме 23 добивки со вредност од 1419 денари, со два погодока имаме 270 добивки со вредност од 121 денар и со еден погодок имаме 2705 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, Џокер премијата ќе изнесува 1 059 000 денари. Честитки уште еднаш на сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Верувајте во среќата и бидете постојано во игра, затоа што како што се зголемува нашата седумка, односно фондот за седумка, така се зголемува и фондот за шестката, кога е во прашање играта Џокер, што значи премијата на Џокерот исто така започнува да расте од коло во коло. Се гледаме идниот пат. До видување од мене.